крајов на кампањата, онака партизански, герилски, со сите капацитети што ги имаме ние на располагање, ја истеравме некако. Јас сум презадоволна, пошто мислам дека нема некој во Македонија што не збори за кампањата на Левица, иако скромна кампања, сите ја забележаа и тоа не е само тоа што имаме мерки кои се навистина и издржани, кои одат во една радикална промена на општеството, туку и од самиот ентузијазам и искреност на членовите кои се пронаоѓаат во партијата. Така да јас мислам дека на овие избори конечно сиот тој труд и низ изминативе години, сета наша борба и со претходниот режим и со овој режим конечно ќе се валоризира и ќе поставиме ни нови принципи во парламентот. Ние апсолутно сме спремни за тоа, другите не знам дали сме се спремни, ама ние сме тука да им покажеме дека можеме да ги поставиме стандардите на едно повисоко ниво за сиот народ, а не само за елитите. И одлучивме денес да се споиме членови од петка и од шестка. Јована е, нели, во пета изборна единица, овде сме во центар на Кичево. Спаѓа во пета изборна единица, но дел од Кичево е во шеста изборна единица. Ние, нели, пред се не се делиме по етничка основа, туку сакаме еднаквост за сите, да нема класна расслоеност. Значи, растеме од секој аспект секојдневно. И се надевам после овие избори уште поголема структура ќе направиме и во овој крај. Левица во парламент. Заокружи број 4.